Бугарскиот документ со сет барања до Македонија како услов за почеток на преговорите со Европската Унија ја разбранува јавноста, откако Австрискиот парламент јавно го објави документот со кој Бугарија ја условува македонската евроинтеграција со брзо решение за историјата од 19. и 20. век и сфрлање на терминот македонски јазик, како и барање за оценување на договорот за добрососедство од официјална Софија во сите фази на процесот на пристапување. Од ВМРО-ДПМН ја критикуваат дека начинот на отворањето на ова прашање представува непосреден удар врз идентитетот на Македонија и македонците. Јавно објавениот документ видлив на веб страната на Австрискиот парламент. Ноторно е дека се воспоставени дополнителни услови и пречки за Република Македонија поврзани со закажувањето на првата меѓувладина конференција, односно отворањето на пристапните преговори за членство со Европската Унија. Еден од повеќето спорни аспекти во овој документ е поврзувањето на почетокот на преговорите со барање на Република Бугарија за понатамошно именување на македонскиот јазик како официјален јазик на државата со новата придавка. Истовремено се бара и од институциите на Европската Унија да не го признаваат постоењето на посебниот македонски јазик. Согласно денешната изјава на представник на официјална Софија, европратеникот Ковачев, ставот на Бугарија е потврда дека, за жал, владата на СДС до сега не ја кажуваше вистината во врска со ова клучно прашање за нашата земја. Главниот преговарач за Европската Унија Бојан Маричиќ изјави дека е разочаран од однесувањето на опозицијата. Според него нема простор за загриженост, бидејќи, како што вели, документот не е нов, подготвен е во октомври минатата година од бугарскиот парламент и представува еднострана изјава на Бугарија како дополнување на заклучоците. Простор за загриженост во овој момент не треба да има. Тоа само укажува на еден долгогодишен, да речам, долгогодишна разлика која што сме имале ние со Бугарија по одредени прашања од нашата историја и по одредени прашања од сегашноста, заради кои и впрочем е потпишан договорот за пријателство и добрососедство. Тој договор има доволно механизми за да го држи под контрола локералниот спор, или за да има доволно механизми за да ги канализира потребите од диалог без да се вклучува Европската Унија или трета страна. Жалам што ВМРО се постави неодговорно, жалам што настапуваат заради освојување ситни политички проблеми и што неразумно отвараат фронт и кон владата, значи и кон дел од граѓаните што ја поддржуваат владината политика, но и кон соседите и кон Европската Унија. Нема потреба од тоа, потребно е разумно да пристапиме кон оваа ситуација. По долго време немаше изјави од наша страна, но главната причина за тоа беше што нашата држава влезе во предизборие и сметавме дека нашите изјави можат лесно да бидат злоупотребени. Меѓутоа, не можеме да останеме рамнодушни на последниот развој на настаните, бидејќи тие повторно ја ставаат под прашање меѓусебната доверба, толку потребна во процесот на надминување на абсурдните спорови околу минатото и сегашноста. Дополнително историчарката Наташа Котлар за Канал 5 состав дека содржината на договорот со Бугарија е спорна од старт и е резултат, како што вели, на политичка неукост. Договорите прво треба да се обмислат, да се напишат, а потоа и да се подпишат. Проблемот има и внатрешна политичка содржина, има и надворешна политичка содржина. Настрана историјата е земена како алатка да се нешто покаже во јавноста. Овдека науката нема главна улога. Науката е ставена како помошничка на политичката неукост и акробација. Историчарите оценуваат дека за да се надмине спорот, необходно е да се промени пристапот и да се престане со обвинувањето на другата страна.